Благодарам, председателя. Вака да дадам едно кратко објаснување, кое што е повеќе правничко. Студентите по право учат, кога се збори за амнестија, се збори за амнестија за сите учесници во одреден настан, кој што општеството решило да го затвори во интерес на некоја повисока заедничка цел. Кога се оди поименично, тога станува збор за помилување. Така што вие што кажавте дека ова е некој вид политичка милост, не им прави услуга на тие кои што ќе го искористат, бидејќи политичка милост значи поименично одредување кој за нешто е виновен, а кој ќе биде прогласен дека не е виновен. Амнестијата се однесува за настан. Доколку се однесува амнестијата за настан, треба да биде опфатен цел настан. Ако има исклучоци во настанот, која група смее, а која не смее поименично да биде корисник на политичкото решение за закон за амнестија, тогаш веќе се прави селективна амнестија и пак ќе ви повторам, не мора да се согласите со мојот став. Го искажувам ставот на професорот Калајджиев, кој што е професор на правниот факултет и е поддржувач генерално на политиките на актуелното владеачко мнозинство, барем беше во изминатиот период. Тој спомена на една дебата на 10 декември, каде што кажа: селективната амнестија значи селективна правда, селективната правда е еднаква на неправда. Затоа добро е да има, доколку се збори за амнестија, да има целосна амнестија. И да не ме разберете погрешно. Законот, предложениот закон, и ваков каков што е, ќе опфати многу лица на кои што оправдано или неоправдано политички им се натоварил одредено дело кој што го сториле или не го сториле. Не можеме ние да утврдиме затоа што не сме ниту обвинителство, ниту суд. Но како политичари, доколку сакаме да збориме за амнестија, треба да правиме дистинкција помеѓу зборот амнестија и неговото значење, што би се однесувало на цел настан, и зборот помилување, кој што во правото се смета за поименичен избор на одредени лица кои што ќе бидат корисници на тоа помилување. При тоа, оно што сакам да го споменам дополнително е дека во многу европски земји, точно е, дека се носеле политички, се носеле и во Македонија, и во многу други европски држави, се носеле закони за амнестија. Но нема пример за селективна амнестија. Затоа сметам дека законот би бил во функција на постигнување на декларативната цел подобар доколку ги избришеме ставовите 3 и 4. Но, и доколку владеачкото мнозинство не го прифати овој преложен амандман, ние како колеги пратеници нема да им го попречиме патот до постигнувањето на целта на оние учесници кои што се надеваме во што поголем број ќе бидат корисници на ваквото законско решение. Но укажуваме дека со прифаќање на овој амандман може да стигнеме до неселективна правда, односно до целосна правда. Благодарам.